Почитувани, по 11-годишната изолација на земјата, затворени институции и забранети за сите информации важни за јавноста, транспарентноста и отчетноста беше еден од главните приоритети на СДСМ. Успешните политики кои ги презема владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев, изминатите 4 години, насочени кон зголемување на транспарентноста и отчетноста на институциите, дадоа позитивни резултати. Релевантните извештаи нотираат видлив напредок во активната транспарентност на министерствата, на владата и на општините во државата. Според извештајот за индекс на активна транспарентност 2021 година, активната транспарентност годинава бележи раст од 18%, односно активната транспарентност оваа година изнесува 63%, за разлика од 2016 година, кога била 45%. Во делот на транспарентноста на општините, во извештајот е наведено дека за прв пат една општина има дури 100% активна транспарентност, подобрување постигнато кај 51 општина, а се забележува и навистина значително подобрување и кај транспарентноста на министерствата. Активната транспарентност на владата оваа година се искачи на 93,5%, со што влегува во групата многу добра транспарентност, за разлика од 2016 година, кога владата припаѓала на категоријата просечна транспарентност со ниски 25%. Почитувани, високите рангирања во овој извештај, но и во останатите меѓународни извештаи, се вистинско признание за преземените мерки за зголемување на транспарентноста и отчетноста. Во 2017 година владата ги задолжи министерствата, сите органи кои одговараат пред владата, а потоа и општините, во рок од 30 дена на своите веб страници да ги објават потребните 22 документи и материјали согласно Законот за пристап до информации од јавен карактер. Се креираше и портал за отворени податоци, на кој што институциите ги објавуваат податоците кои се во интерес на медиумите, бизнис заедницата, но и на сите граѓани. За разлика од порано, кога службените трошоци на функционерите беа тајна, денес сите договори за јавни набавки се објавени транспарентно. Нема веќе тајни набавки, забранети цифри за објавување за народните пари кои ги трошат функционерите. Секој граѓанин има право да знае како и зошто се трошат народните пари. Со иницијативата Отворен трезор се отворија трезорските трансакции на национално и локално ниво, со што јавноста има директен увид во трошењето. Почитувани, СДСМ е партија која работи во интерес на граѓаните и на државата. Транспарентноста и отчетноста во работењето на институциите значи и доверба на граѓаните во институциите. Како одговорна и државотворна партија, продолжуваме и натаму со конкретни мерки и политики кои дополнително ја зголемуваат транспарентноста, а со тоа и довербата кај граѓаните. Ви благодарам.